По зголемувањето на цената на гасот во Струмица од 46 на околу 80 денари за потрошен кубен метар, домакинствата кои досега се греа на гас се ориентираат на нови извори на енергија. Вака информираше првиот човек на јавното претпријатие Струмица Гас, Благој Милановиќ, кој подлече дека во првите десетина дена од месец јануари намалена е потрошувачката од страна на физичките и правни лица на гас. Нормално дека ќе се одрази на работењето на претпријатието. Зошто? Затоа што веќе доста граѓани си најдоа свои други извори на енергија на кои што ќе ги затоплуваат своите домови. Тоа ќе доведе до намалена потрошувачка на природен гас, што нормално ќе се одрази на приходите кои ги остварува самото претпријатие. Трендот до кога ќе остане таа цена на тоа ниво, во моментот никој не може да каже, затоа што набавната цена се води од берзите светски за природен гас. Милановиќ не можеше да конкретизира колку домакинства се ориентирале на други извори на енергија и за колку е намалена потрошувачката. Според последните информации, во општина Струмица на гас се греат околу 400 домакинства, фирми и јавни институции. Па веќе во овие неколку дена имаме намалена потрошувачка во однос на таа што ја имавме планирано. И самото тоа ни покажува дека дел од граѓаните се имаат префрлено на други енергенси. Немаме точна бројка, немаме контактирано, не имаат луѓе контактирано нас, наши корисници кои што се интересираат за цената, се интересираат за субвенциите од општината и дали во меѓувреме може да има некои други мерки. Така да, тоа се сознанија што ги имаме од моменталната потрошувачка на гас. За да ја амортизираат високата цена на гасот, која после Нова година се зголеми за речиси 90 одсто, општина Струмица воведе субвенција од 10 денари за потрошен кубен метар, за што општината во буџетот за оваа година предвиде 3 милиони денари како субвенција. Истата ќе важи и за месец јануари. Во Струмица е изградена гасоводна мрежа во должина од околу 40 километри. Гасот се набавува во компресирана форма и се декомпресира во оваа станица, од каде се пушта до крајните корисници. Од јавното претпријатие Струмица Гас велат дека имаат обезбедено доволни количини гас за оваа грејна сезона.